Почитувани граѓани, почитувани медиуми, денеска сме тука да предупредиме за опасниот и штетен обид на Панче Тошковски и владата да ја партизираат и уништат полицијата како професионална служба. Со предложените измени на Законот за полиција, Тошковски директно удира врз кариерниот систем, го понижува знаењето и искуството и отвара врати за масовно вработување на партиски војници и послушници на ВМРО-ДПМНЕ. Да биде јасно, со измените на член 2, Тошковски предвидува највисоките позиции да се поставуваат луѓе со несоодветно образование и без искуство на раководна позиција. Со тоа се деградира полицијата и наместо професионалци се носат советници со нејасно дефинирани услуги и заслуги. Со член 4 се бришат критериумите за минимум 6 години искуство и 4 години раководна позиција за началник на СВР. Ова значи дека началник на СВР може да стане и човек кој вчера положил приправнички испит, односно било кој што ќе го избере Тошковски. Со член 6, Тошковски ги укинува регионалните центри за гранични работи и ги припојува кон СВР, спротивно на европските стандарди за контрола на границите. Уште еден чекор спротивно на препораките на Европската унија за безбедност. Со член 12 се овозможува податоците во евиденциите да се бришат по 60 години, а не трајно, што отвара простор за манипулации и бришење траги за злоупотреби на нивните луѓе. Ова е смислена измена за да се амнестираат оние кои Тошковски ќе реши дека не треба да одговараат. Со член 15 се подига возраста за вработување на 30 години, со што им отвараат простор за вработување на партиски кадри, а не на млади професионалци. Ова е уште еден удар врз младите и дополнителна можност за партизација. И за крај најскандалозното, со бришење на член 19 се отвара можност луѓе кои се осудени со забрани за работа да останат во полиција и да бидат амнестирани од одговорност. Почитувани, ова е смислен и опасен план на ВМРО-ДПМНЕ да го уништи кариерниот систем, да ја претвори полицијата во партиска милиција и да обезбеди амнестија за нивниот криминал. СДСМ бара овие измени веднаш да се повлечат. Бараме институциите да останат во служба на граѓаните, а не во служба на партијата. Полицијата мора да остане професионална, со јасни критериуми, со знаење и искуство, а не со партиска книшка. СДСМ нема да дозволи уништување на полицијата и легализација на беззаконието. Ви благодариме.